Татко на тригодишно дете е жртвата од синоќешниот троен судир кај Криви Дол. Таму на лице место животот го загуби 26-годишниот Спасе Стоилковски од карбинското село Таринци. Неговото возило марка Југо со кое од Велес се враќал кон Штип, не го издржал ударот на Маздата и Пежото меѓу кои се нашол, а неговото тело било премногу кревко за силината на ударот. Од неговото последно патување него го извадија во мртовечки сандак, без да може да се прости од својата тригодишна ќеркичка која последен пат ја видел претходниот ден. Во сообраќајката повредено е уште едно лице од Кочани на возраст од 23 години кој управувал со Маздата. Тој зад воланот бил без возачка дозвола, па по несреќата местото сам го напуштил. Стигнал само неколку метри подалеку каде го пронашла екипа на брзата помош. Возачот на патничкото моторно возило Мазда се здобил со телесни повреди констатирани во клиничката болница Штип. Увид на местото на незгодата е извршен од страна на јавен обвинител Штип и увидна екипа при Секторот за внатрешни работи Штип. Полицијата сѐ уште ги утврдува околностите под кои настанала сообраќајната несреќа во која учествуваа три возила со штипски, кочански и светиниколски таблички. За една недела ова е втора тешка сообраќајна несреќа на патот Штип — Свети Николе по онаа кај Три чешми, кога се судрија комби и автомобил, а 14 лица завршија во болница. Тогаш, за среќа, жртви немаше.